На пет стари македонски филмови ќе се подсетат делчевчани оваа недела. Од вечерва започнува филмскиот маратон во кино салата во Делчево. Прикажување на пет култни филма од македонската продукција, уметност која што ретко може да се види од филмското платно. Меѓу нив Хай-фај кој ќе биде прикажан вечерва со почеток во 19 часот. Филм создаден според мотивите на истоимената театарска пиеса на Горан Стефановски, а во режија на Владимир Блажевски. Ова недела е резервирана за филмски маратон, така наречена недела на македонскиот филм. Од 10 започуваме со прикажување на познатиот македонски филм Хай-фај. Веќе во среда продолжуваме со Тријани. За четврток е предвиден филмот Срекне нова 49-та. Во петок ќе биде прикажал Планината на гневот и веќе во сабота завршуваме исто така со еден познат македонски филм Тетовирање. Меѓу нив најстар е филмот Тријани, снимен во далечната 59-та година во режија на Бранко Бауер, а најнов Тетовирање 1991 година, режиран од Столе Попов по сценариото на Марко Ковач. Наредната недела пак ќе бидат прикажани премиерите на Татко и Три дена во септември. Некаде од 18 до 23 ќе биде прикажана премиерата на исто така еден македонски филм од поновата македонска продукција, тоа е филмот Татко, и веќе од 22 до 25 некаде ќе продолжим исто така со прикажување на еден исто така македонски филм премиерно, Три дена во септември. Се надевам дека овој месец на македонскиот филм ќе ги задоволи вкусовите на филмаџиите и на филмската публика, бидејќи знаеме дека овие македонски филмови престуваат врв на македонската филмска продукција. Директорот на Домот на културата Љупчо Петровски ги повикува сите љубители на македонските филмови да дојдат и да се подсетат на македонската филмска уметност.